Пијани возачи зад волан. Последната акциска контрола на полицијата откри 24 вакви возачи учесници во сообраќајот. Алкотестирани се вкупно 90 возачи, од кои кај 24 констатирано е присуство на алкохол. Санкционирани се вкупно 24 возачи, истите се исклучени од сообраќај, времено им се одземени возачките дозволи и издадени им се мандатни платни налози. Алкохолот е една од причините за случување на сообраќајните несреќи со потешки последици. Надлежните апелираат на одговорно учество во сообраќајот и почитување на сообраќајните правила и прописи. Апелираме до сите учесници да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, поставената патна сообраќајна сигнализација, заради лична безбедност и безбедност на сите учесници во сообраќајот. За управување на возила под дејство на алкохол, законот предвидел глоби од 225 до најмногу 375 евра. Од СВР Штип најавија почести акциски контроли за откривање и санкционирање на сообраќајните прекршоци со кои возачите ја загрозуваат безбедноста на патиштата.